Едномесечните истражувања на локалитетот Кокола Фрид во Виничка кршла на површина и сфрлија бројни керамички наоди кои го надградуваат постоечкиот научен материјал и го потврдуваат значењето на оваа археолошка тврдина. Со етапни ископувања се следи еден континуитет на живот кој започнува во третиот милениум пред нашата ера, па периодот на раното, доцното бронзено време, преодот кон железното време. Планираме да работиме уште една недела и потоа следува процес на документација на материјалот и научна обработка на истиот. Овој локалитет бил користен како некропола, односно место каде што ги погребувале своите мртви, значи жителите на околните населби. И имаме еден континуитет, значи во добивањето на голем археолошки движен материјал, кој што вообичаено се состои од керамика, која што значи највеќе била користена во при погребувањето како погребен гробен инвентар и како ритуално, значи кршена во некои ритуални цели при погребувањето. Истражувањето на овој локалитет ги следи и Општина Виница, а градоначалникот Дончев со поддршка за сите музејски проекти. Се наоѓаме на археолошкиот локалитет Коколов Рид, еден од повеќето археолошки локалитети во Општина Виница, кој веќе четврта година континуирано се истражува, инако овој локалитет е откриен 1980 година со младинските акции и од 2011 година со поддршка на Министерството за култура и локалната самоуправа отпочна едно по-исцрпно истражување. Овде се пронајдени повеќе артефакти и најдуваме на сознанија од времето на три милениуми пред нашата ера, па се до првите години после нашата ера. Значи, овде се преодните периоди од бакарно во железно време и еве сега изминатите неколку денови се пронајдени артефакти од железно време. Општина Виница заедно со Министерството за култура ќе продолжи со поддршката на искупувањето на територија на Општина Виница, се со цел развивање на археолошкиот туризам во Општина Виница и до нашата идеја отварање на еден поголем и посовремен музеј во нашата општина. Истражувањето на Коколов Рид продолжува до средината на ноември, пошто ќе биде ангажиран антрополог кој ќе работи на научна обработка на материјалот. Овој проект се реализира со поддршка на Министерството за култура на Република Македонија и Општина Виница.